Иако за утре беше најавена средбата меѓу премиерот на Бугарија и председателот на Македонија, сепак Бојко Борисов одлучи да ја откаже средбата со Ѓорги Иванов. Ваквата одлука на премиерот на Бугарија Иванов ја нарече незрела. Да, сега и мене ми беше соопштено, бев изненаден, но таа е негова одлука и негова е одговорност. Затоа што тој не е само премиер на Бугарија, туку и на земја која председава со Европската унија, а Европската унија промовира секаде диалог, конструктивност, отвореност и соработка. Според Борисов, по толку многу разговори и помош од негова страна за подобрување на односите меѓу Македонија и Грција, средбата со Иванов би значела предавство кон Ципрас и Заев. Штеше да е предателство, ако след вчерашното... Ќе беше предавство доколку поона за што прочита вчера, по средбата од 120 секунди меѓу премиерот Заев, министерот за надворешни работи и председателот Иванов. Него денеска да го пречекам со фанфари и почести. Затоа проценив дека денеска не е моментот. Борисов пред медиумите изјави дека Алексис Ципрас и Зоран Заев се исклучително храбри премиери, кои, како што рече, имаат цела негова поддршка за решенијата кои се непопуларни и тешки за двата народа. Премиерот на Бугарија додаде и дека ако нема договор меѓу Македонија и Грција, земјата нема никаква шанса да мрдне напред, ниту кон НАТО, ниту кон Европската унија.